Ние веќе го најавивме, имавме неколку состаноци со сите откупни фирми и во самото министерство со представници на тутунопроизводителите. И отворивме дел за да дадат предлози до 15 март, им беше даден рок, затоа што сами го одбраа рокот. Доколку имат одредени измени во законот за тутун и сродни производи на тутун, и тоа зборувавме во делот на кој го регулира откупот, производството и трговија со тутун, со суровиот тутун. Така да оставено е да ги погледнеме. Инаку, зашто ја иницировавме, искрено да кажеме дека и ние кога видовме како што се однесуваат на терен токму оваа година, им рековме многу јасно. Или прилагодете се она што е во законот ставено, почитувајте го законот, или ние ќе мора да преземеме одредени мерки затоа што не може да дозволиме тутунопроизводители кои се фокусирани, кои работат сериозно и кои имаат квалитетен тутун, да им се подценува со пониски класи за да бидат подеднакво платени. Значи, фокусот беше на тоа, на што има реакции од страна на откупувачите и рековме, очекуваме некаде до 15 март, тоа е некој наш договор, да видиме кои предлози ќе дадат. Но сигурно дека ние нема да останеме доколку предложат и понатаму со ваков начин на откуп, за да бидејќи се прави од една страна зборуваме ние за субвенции, бидејќи 100 денари по килограм не се малку пари, за да некој така едноставно го изигрува системот. Во еден закон кој е работен транспарентен, 2018 е донесен новиот закон за тутун, каде што се дадени сите финеси, сите потреби што беа необходни и да напоменеме дека токму тутунот е еден од најорганизираните откупни производи во државата. Да не дозволиме да го пропастиме сето ова. Ова им беше јасна порака према сите откупувачи, се сложија, прифатија вина во ова, но да видиме какви реакции ќе направат.